во дневникот на ТВМ ќе гледате. Во полчасовно експозе мандатарот Заев ја образложи програмата на новата влада, најави суштински реформи. Охриѓани сакаат повеќе зеленило. Музеот за охридски бисер Филеви, магнет за странските гости. Година на јубилеј на лајонизмот. ...27 жртви во терористички напад во Багдад. Ова е само дел од она што ќе можете да го погледнете во денешниот дневник кој започнува по временската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес преовладуваше умерено облачно време со услови за слаби врнежи од дошт во попладневните часови и максимална дневна температура до 22 степени Целзиусови. На севери во делови од Централна Европа во среда ќе продолжи нестабилното време со врнежи од дошт. Во останатите предели ќе биде претежно сончево и надпросечно топло. Максималните дневни температури од 14 до 32 степени. На Балканскиот полуостров утре времето ќе биде претежно сончево и многу топло со температури кои што ќе го надминат просекот за овој период од годината и ќе се движат од 27 до 32 степени. Во Македонија во среда времето ќе биде претежно сончево и топло проследено со доумерен слаб западен и северозападен ветер. Утринските температури од 7 до 15 степени додека пак максималните дневни ќе достигнат до 23 односно до 32 степени. Во Охрид утре не очекува сончево и топло време проследено со слаб северозападен ветер. Утринската температура од 11 степени додека пак максималната дневна до 26 степен. Во Охрид во четврток времето ќе биде претежно сончево со појава на локална облачност и со максимални 27 степени. Во петок и сабота ќе биде претежно сончево со локална облачност, а попладне со развој на нестабилност, која што ќе услови нестабилно време со врнежи од дошт. Максималната дневна температура ќе достигне до 27 односно до 24 степени. Во недела ќе биде претежно сончево со локална облачност и дневна температура до 23 степен. Фризерско студио Анита. Бидете со стил. Атва Хоум Центар. На над 10.000 производи за вашето домакинство и градина поблиску до вас. Во строгиот центар на градот, наспроти на платниот центар на Евана, на површина од 600 метри квадратни, можете да најдете се за вашиот дом. Постојани неделни акции со атрактивни цени. Огромен асортиман на производи од домашни и странски производители кои ќе ви помогне во уредувањето на просторот и купување подароци без да го оптовари домашниот буџет. Атва Хоум Центар. Сакате врвен квалитет? Ала Компани е вашиот одговор. Најниски цени за ПВЦ прозори и врати од оригинални саламандер профили. Произведуваме 120 прозори дневно со првата линиска машина во Македонија. Совршена прецизност во изработката и брза достава е нашиот заштитен знак. Квалитетниот оков е гарантиран од германската фирма Зигенија. Произведуваме метални каси за собни врати. Комплетни решенија за гаражни врати, противпожарни врати и хитот во модерната архитектура, стаклени фасади. Сите водечки германски брендови во ПВЦ индустријата на едно место. Ала Компани, индустријска зона, Мороишта, Струга. Вечерва на програмата на ТВМ телевизија во 22 часот и 30 минути американскиот игран филм Деветка. Филмска приказна за еден намачен актер, уредник на едно телевизиско шоу и еден дизајнер на видеоигри. You feel like a man? Because I'll tell you a little secret.
На чуден и вознемирувачки начин судбината ќе ги испреплете животите на овие три лика, што ќе резултира со неочекувана завршница. Во главните улоги, една од најнадежните холивудски звезди Рајан Рейнолдс и урнебесната Мелиса Мекарти. Деветка на ТВМ телевизија. Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Економијата и живот за сите. Силни професионални институции и правда за сите. Членство во Европската Унија и НАТО се трите темели на кои ќе се заснова програмата на новата влада, што денеска пред пратениците во парламентот ја образложи мандатарот Зоран Заев. Расправата за кабинетот на Заев, која започна денеска, најмногу може да трае до утре на полнојк, пошто треба да се гласа за новата влада. Мандатарот Зоран Заев во своето полчасовно експозе пред пратениците денеска во собранието на Република Македонија вети дека ќе работат чесно и посветено, исклучиво за потребите на граѓаните на Република Македонија. Владината програма има три темели: економија, правда, Европска унија и НАТО, рече Заев. Мандатарот најави правда за сите, реформи на правосудниот систем, транспарентна, одговорна и отворена влада. Во делот на економијата најави меѓу другото зголемување на минималната и на просечната плата, просечна стапка на раст од 5%, поддршка на домашните предпријатија, активни мерки за вработување, промени во даноците и социјалните трансфери. Во делот на судството повтори дека ќе има реизбор и, како што рече, познати европски пракси далеку од рацете на политичарите. Ќе формираме специјално одделение во основниот суд Скопје 1, во чија ще надлежност ќе бидат предметите што ги покренува специјалното јавно обвинителство. Ќе направиме се што е во наша мок и надлежност да овозможиме институционално и целосно заокружување на случаите што ги води специјалното јавно обвинителство. На администрацијата пак и порача дека нема да има реваншизми и партиски отпуштања, вети ефикасна и професионална администрација. Заев вети дека ќе биде премиер на сите граѓани. Ќе обединувам, нема да делам. Ќе составувам, нема да кршам. Ќе обезбедувам перспективи, нема да изолирам. Ќе бидам вашиот премиер без разлика дали на избори сте гласале за мене и мојата партија на која и припаѓам, и за мнозинството на собранието, или не сте гласале. Но барам од вас почит, како што јас сакам да ве почитувам сите вас. Говорот на Заев во салата го следеа пратениците од ВМРО ДПМН и председателот на партијата Никола Груевски, кои после 11 години на власт се најдоа на местото за парламентарната опозиција во собраниската сала. Расправата за кабинетот на Заев, која започна денеска, најмногу може да трае до утре на полнок, пошто треба да се гласа за новата влада. Охријани сакаат зелен град. Бараат повеќе да се води сметка за зеленилото во градов. Не само во централното градско подрачје, туку и периферијата на градов да се озеленува. Зеленилото кое се сече за реализација на некои инфраструктурни зафати и проекти соодветно да се надоместува. Колку охрите зелен град? Сведоци сме дека во последните десетина години многу често повеќе годишни дрва беа исечени заради урбанизацијата на градот. И покрај многубројните апели до надлежните и сите петиции кои се правеа од граѓани од невладени здруженија, таквиот тренд продолжи понатаму. Зелениот појас во градов е се помал, посебно во приградските населби. Зеленило има само во центарот на градов, но тоа не е доволно, велат граѓаните. Уште повеќе и да се негуваат како што е моментално сега. Не знам, со овие палми ве нека виде чи донесо ја. Дал Господ зеленило, а иначе ние го уништуваме. Треба уште повеќе, што повеќе поубаво е, само културата не ни работи нас. Има доволно, јас мислам, парк. И убаво е. Градот е многу убав. Зеленило никој пат не е доста, ама во Охрид последниве години, на вистина, хортикултурата напредуваат во Охрид.
Години ве наназад цели дрвореди беа исечени со образложение дека стеблата биле стари и трули. Таков беше случајот со липите по улицата Димитар Влахов, чија сенка беше вистински благодет во летните денови за сите кои се движеа по тротоарот на оваа сообраќајница. На нивно место беа засадени лигуструми кои навистина се декоративни, но не се автентични за нашето поднебје. Тоа се докажа и оваа зима кога имавме доста ниски температури, па сите дрвца замрзна. Сега на таа улица дрворед нема. Се суша и палмите кои беа посадени покиот на езерото и за кои беа потрошени средства од буџетот кои не се за поценување. Стручњаците велат дека во желбата да наликуваме на некои градови во светот, забораваме што е она нашето што не прави единствени. Се прилагодуваат и алохтоните видови. Сега да не се претерува многу со... Се ако е функцијата да градот има убава естетска функција, значи да дрворедот или зеленилото, не е лошо и да се садат и алохтони видови, односно странски видови. И тоа да се внимава со изборот, особено во тие културно-историски места и така натака, што амбиентални, што се типични за македонските градови. Например, во Чаршиите, во она што е, што има историска вредност, во такви делови да не вметнуваме видови, бидејќи не се со амбиентот. Се имаме турска чаршија, јапонски цришу. Да, не иде. Според проектот за уредување на тротоарите на булевар Туристичка, со кои истите треба да бидат проширени, планирано е да се исечат дрвата и на овој дел од градот. Граѓаните прашуваат дали некој го зема во предвид законот за животна средина, во кој стои дека колку дрва што ќе бидат исечени, толку треба да бидат посадени нови. Охрид полека, но сигурно го губи некогашниот статус на зелен град. Охриѓани апелираат да се стопира овој тренд додека се уште има време, бидејќи со сечењето на дрвата си ја сечеме гранката на која седиме, оти тие се нашите бели дробови. Музејот на Охридскиот бисер Филеви – атрактивна туристичка понуда во градов. Речи си да нема турист кој дошол во Охрид и не го посетил овој автентичен простор. Отварањето на овој музеј беше идеја на Михајло Филев, кој бил понесен од импресиите од посетата на некои вакви музеи на накид во светот. Во музеот, покрај тоа што може да се купат убави уникатни парчиња накид, изработен од охридски бисер, може на лице место да се види како се изработува бисерот, со каква емулзија се премачкува, кој е начинот за да се дојде до тие сјајни перли кои красат многу дами. Музеот на Охридскиот бисер Филеви – магнет за странските гости. Речи си да нема турист кој дошол во градов оваа сезона, кој не зирнал што се случува во овој автентичен простор во непосредна близина на катедралната црква Света Софија. Покрај што таму може да се купат убави и уникатни парчиња накид изработен од охридски бисер, може на лице место да се види како бисерот се изработува, со каква емулзија тоа се прави, кој е начинот за да се дојде до тие сјајни перли кои красат многу дами. Семејството Филеви веќе 100 години ја негува традицијата на изработка на оригинален охридски бисер и ја пренесува од генерација на генерација. Отварањето на овој музеј била идеја на Михајло Филев, кој понесен од импресиите од посета на некои вакви музеи на накид во светот, решил да отвори еден таков и кај нас. Туристичките водичи го практикуваат овој елемент на промоција на културата, своите групи ги носат тука, но овие, нормално ке напомнам се, бесплатни промоции, нашиот музеј од отворен тип, ние сме должни да представиме оваа постапка позната за нашата култура и има добар ефект, задоволителен кај гостите, дознаваат нешто ново. Во музеот се застапени парчиња накит од самите почетоци, кога фамилијата Филеви започнала да се занимава со овој занает. Направени се реплики на герданите кои ова семејство им ги подарило на деветте кралици. Може да се види джиновскиот бисер, оксидните бои на бисерите, уште многу ретки парчиња накит кои навистина имаат музејска вредност. Најинтересно од се е да се види постапката како се поврзува школката со емулзијата со која се премачкуваат перлите, а која се добива од крлушките на плашицата. Филев кажува дека занаетите се тие што го воздигнале Охрид и го направиле посебен и дека треба сите да работиме да ги зачуваме. Многу ми е мило што гледам веќе многу се отвараат такви дуќанчиња еснафски брекол, пошто во најново време ние мора да работиме и на еснафот, односно тој дел да се развива, да се почитуваме и секој едноставно да го внесе она што сака, што го знае, во една позитивна смисла за да го развива и продолжува она што не одбележува како култура низ овие години. За Охридскиот бисер во семејствата Филеви и Талеви е снимен и филм кој ќе биде промовиран на фестивалот Охридско лето. Со тоа, овој наш охридски бренд уште еднаш ќе биде представен пред охридската јавност, но и пред странците кои го посетуваат овој реномиран фестивал.
10 години хумана мисија на охридските лајонисти. Во рамки на одбележување на јубилејот, членовите на Лајонс клубот од Охрид денес организираа три хуманитарни средби. Офталмолошки прегледи на децата од предучилишна возраст, доделување на 25 пакети на социјално загрозени семејства од градов, а исто така донираа и 100 бели ружи во основното училиште Григор Прличев. Година на јубилеј на Лајонс движењето. Под мотото децата појасно да го гледаат светот, Охридскиот клуб одбележува 10 години од своето постоење. Проектот се спроведува и на државно ниво, кој пак е во знакот на 20 годишниот јубилеј, додека пак лајонизмот во светот бележи 100 години постоење. Денеска во градинката Јасна Ристеска беа правени офталмолошки прегледи на видот кај најмалите охриѓанчиња. Председател на Охридскиот Лајонс клуб Љупчо Жупан истакна дека на време ните офталмолошки прегледи се од големо значење, посебно кога тие се прават на возраст која препорачуваат докторите. Со денешното скенирање, утрешното скенирање опфаќаме деца од 325 на возраст од 3 до 6 години. Рано откривање на диоптрија е многу важна ставка во детскиот развој, затоа што, како што кажа доктор Филева, 3 годишната возраст е возраст кога што ако се открие некоја диоптрија може да се навремено коригира за понатамошен развој на видот кај децата. Жупан нагласи дека во континуитет помагаат и донираат современа опрема која им олеснува работата на докторите, така што најчесто докторите ја посетуваат градинката и таму ги вршат потребните прегледи. Климе Шешо вели дека членовите на клубот водени од желбата за унапредување и промоција на хуманите вредности, како и афирмација на суштината на лајонизмот, во континуитет преку цела година се ангажираат во организација на многобројни настани и активности. Со ова сакаме да подпомогнеме и да видиме хумани и да продолжиме со нашите акции да за децата, пак ќе кажам, појасно да го гледаат светот. Така, годинава кои се активности зацртани во програмата за реализација? Годинава имаме повеќе активности, меѓу кои имаме од делот на животна средина, значи садење на трендафили во основното училище Григор Прличев. Имавме олимпијадата во Кичево за деца со посебни потреби. Во дворот на училиштето беа посадени 100 бели рози, кои што не само убаво изгледаат, туку тие се и многу корисни, бидејќи ги абсорбираат тешките метали, олово и кадмиум од почвата и воздухот. Климата во Охрид, температурата на воздухот, големиот број сончеви денови и влагата создаваат идеални услови за одгледување на ова цвеќе. Покрај ова хуманитарна средба, лајонистите денес доделија и 25 пакети на семејствата од ранливата категорија. Хуманитарната забава на Лајонс клубот Охрид ќе биде утре на плажата Куба Либре. ТАФ Македонија донесе 5 влијателни турски блогери на 4-дневна туристичка посета на Македонија, со цел да им ги покаже убавините на земјата како туристичка дестинација и да привлече повеќе туристи од Турција во Македонија. Туристичката посета на блогерите била дизајнирана како информативна, но во исто време и авантуристичка, покривајќи возбудливи места за разгледување и културно-историски знаменитости во Охрид и Вевчани. Блогерите чија публика надминува повеќе од 1 милион следбеници на Facebook и Instagram, како и на нивните блогови, пристигнаа во Македонија на 24 мај и престојуваа во земјава се до 28 мај. Како што објаснуваат од ТАФ Македонија, оваа иницијатива е само еден дел од вкупните маркетинг активности за промоција на македонските аеродроми на најважните меѓународни саеми за туризам и авиација. Всушност, Турција е најсилниот пазар на туристи за Македонија повеќе години наназад, според статистиката за туристички посети во земјава. Но, знаејќи дека најчестите туристи од Турција во Македонија се главно луѓе во старосната група над 60 години, како и бизнисмени од различни компании и индустрии од Турција, нашата цел е да ги допреме срцата на младата генерација луѓе, што патуваат со ранци, посетувајќи градови и разгледувајќи нови дестинации за време на викендите, вели Алпер Ерсо, генерален директор на ТАФ Македонија. Како резултат на ваквите маркетинг активности на ТАФ во 2016 година, еден од најголемите европски тур оператори Томас Кук почна да лета од Охридскиот аеродром носејќи туристи преку чартер летовите Брисел Охрид, додека во исто време, минатата година, израелската авиокомпанија Аркија почна со чартер летовите на релација Тел Авив Охрид.
Годинава пак, почнувајќи од 22 јуни, најголемиот полски туроператор Regobis ќе почне со чартер летови од Катовице до Охрид. Во продолжение да ги погледнеме вестите што ги пренесува светските новински агенции. Светот денеска. Најмалку 27 лица загинале, а повеќе од 100 повредени во два бомбашки напади во Багдад, соопштија безбедносните сили. Милитантната група Исламска држава ја презеде одговорноста за нападот во сладкарница во регионот Карада, при кој загинаа 16 лица. Меѓу жртвите има жени и деца. Според милитантите, целта на нападот биле шиитски муслимани. Во вториот напад, во експлозија на автомобил бомба во близина на еден од главните мостови во Багдад, загинаа 11 луѓе. Се уште никој не ја преземе одговорноста за вториот напад. Илјадници противници на председателот на Венецуела Николас Мадуро утрово излегле на улиците за да извршат притисок врз шефот на државата и да го спречат неговиот оспоруван план за промена на уставот. Демонстрантите се обиделе да стигнат до центарот и канцеларијата на омбудсманот, кога опозицијата го обвинува дека и служи на владата. Полицијата со солзавец и водени топови се обиде да ги спречи демонстрантите во понатамошното движење, а тие возвраќаа со камења и молотови коктели. Расте бројот на жртвите од силниот ураган во Москва. Властите соопштуваат за 14 загинати и повеќе од 150 повредени. Невидена стихија ја зафати во понеделникот руската престолнина и искорни неколку илјади дрва. Близу 150 лица се хоспитализирани по ураганот во Москва, откако во моментов во болница остануваат 108 лица, а над 20 од нив се деца. Вчера, во вториот дел од денот и вечерта во болници беа донесени 146 пациенти со различни повреди добиени во текот на бурата. Од запишани 146 лица во клиниките остануваат 108, вклучувајќи 22 деца. Изјави началникот на одделот за здравство на руската престолнина Алексеј Хрипун, цитиран од руски новости. Тој прецизира дека 8 од хоспитализираните остануваат во тешка состојба. Во силната тропска бура Мора, која денеска го погоди јужниот брег на Бангладеш, загинаа најмалку 5 лица, урнати се стотици куќи. Најмалку 350.000 лица се евакуирани во Бангладеш поради циклонот кој придружен од пороен дош и силен ветар го погоди југоисточниот дел на земјата. Ударите на ветрот биле со брзина од 117 км на час. Повеќе од милион жители беа евакуирани вчера од загрозените подрачја, а широм државата се отворени околу 1000 засолништа, јави BBC. Властите најавија дури можна евакуација на уште 700.000 лица. Се очекува циклонот кој предизвика свлечишта во Шри-Ланка и усмрти 180 лица да ги погоди Индија и Мјанмар. Почитувани гледачи, тука е крајот на првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.